Самиот стандард, односно овој систем, обезбедува заштита на вработените, овозможува системски пристап кон идентификација на опасностите и преку управување со ризиците придонесува за поздрава и посигурна работна средина, ги намалува несреќите и здравствените проблеми на работа, како и загубите предизвикани од болести и повреди на вработените. Вака транспарентен и ефикасен систем за управување со безбедноста и здравјето при работа ја помага и подобрува комуникацијата и соработката со релевантните инспекциски служби. Во однос на практичната примена на овој стандард, извршени се истражувања во 788 компании, ќе напоменам, компании од земјите во Европската Унија, и тоа истражување насочено кон две цели. Првата цел е да се одреди влијанието и ефектот кој го има имплементираниот ОХСАС во компаниите со дефиниран опсег, и второто, да се одреди дали индустријата која го применува овој систем, овој стандард, за да ја подобри сопствената перформанса, ги намалила несреќите и ги редуцирала ризиците при работа. Секако, целите се накнадно тестирани и дојдено е до заклучок дека, во однос на првата цел, компаниите кои го имплементирале овој стандард го докажуваат, односно обезбедуваат доказ за подобрени процесни перформанси. И во однос на втората цел, ОХСАС-от им помогнал на компаниите да го промовираат оној позитивен пристап во управувањето со ризиците, пристап кој ја подобрил состојбата во врска со здравјето на вработените во компаниите. Бројот на сертифицирани фирми со овој стандард е релативно низок. Постои еден податок во земјите од Европска Унија, еве конкретно Англија, значи за период од 2 години, од 31.500 издадени сертификати, таа бројка се зголемила на околу 54.000, што значи за 70%. А во регионот во Хрватска, на пример, за еден период од 5 години, бројката на издадени сертификати за овој стандард и овој систем е зголемена за 460%, што значи е многу голем. Стопанската комора на Македонија им помага на компаниите да го имплементираат овој стандард, односно овој систем за управување со здравје и безбедност на работа, при работа и им стои на располагање за секое прашање од доменот на оваа проблематика на компаниите. Комората има компетентен, овластен, да, ресурс.